Уште еден автомобил ќе ја напушти средната класа. Прекинат е развојот на Мазда 6. Ова го обелодени еден раководител на развојното оделение на јапонскиот производител, кој на презентацијата на новиот CX-60 во неврзан разговор на новинарите им рекол дека би било убаво Мазда да има лимузина од Д сегментот, но дека сега е најважно компанијата да биде фокусирана на кросоверите, бидејќи тие најдобро се продаваат. Дека не се работи за погрешно разбрани зборови, сведочи и претходно дадената изјава на шефот на маркетингот на Мазда за Австралија, која е во истиот тон. Сегашната генерација на Мазда 6 на пазарот е веќе 10 години, а идната требаше да се појави летово. Платформата со погон на задните тркала и шесцилиндрични бензински и дизел мотори на која е поставен CX-60 е развивана токму за неа. Се најавуваше дека дизајнерски ќе го наследи концептот Vision Coupe, покажан на салонот на автомобилите во Токио уште во 2017 година. Мазда официјално ги нема коментирано овие наводи, но воопшто нема да чуди ако се има откажано од овој модел, ако не глобално, тогаш сигурно на европскиот пазар. Како најмал преостанат независен производител на возила, долго време наназад имаат проблеми со обезбедувањето доволно средства за развој на новите модели. Сега, кога светот на тркала се менува во корист на кросоверите и електричните возила, ваквиот чекор изгледа сосема логичен.